Неколку дена пред изборите, на кои вие почитувани со граѓани, како на референдум, ќе решите каква држава ќе ни оставите на нас младите. Ние, младите битолчани, сакаме да порачаме дека обезбедувањето работа, работа и саморабота за младите, значи обезбедување сигурна и подобра иднина за Република Македонија. Оној за кого работните места за младите не се приоритет, не мисли добро на нашата држава. ВМРО-ДПМНЕ во изминатите 10 години грижата за младите ја докажа на дело. Невработеноста во Македонија од 38,7% се намали на 24%. Програмата реално за своја главна цел, директно и индиректно, застапена со различни мерки и проекти, има продолжување на намалувањето на трендот на невработеноста од сегашните 24% на 17-18 до 2020 година. За тоа се предведени најмалку 70.000 работни места. Повторувам, 70.000 работни места. Тоа значи можност 70.000 наши сограѓани да обезбедат леп, пристоен живот, покрив над главата, топол дом и благосостојба за нив и нивните семејства. Почитувани сограѓани, в недела на 11 декември, вие ќе одлучите дали сте за 70.000 нови работни места, кои ќе значат развој и подобар живот за нас младите, нас против продолжување на агонијата на политичка криза, неизвестноста, закоченоста на системот и загрозување на безбедноста и иднината на државата. Затоа, сите заедно, како едно, в недела да го заокружиме бројот 1 за нашата иднина, за Битола, за слободна и унитарна Република Македонија. Заокружете го бројот 1.